Драстичен е растот на цените на суровините за македонската индустрија последните месеци, велат стопанствениците. Пандемијата придонесе и за недостаток на суровини, но и неколкукратно поскап транспорт, особено оној од Кина. Ова ги става во неповолна положба македонските компании кои со повишени трошоци стануваат неконкурентни на пазарот. А генерално, поскапувањето на сите производи што се случи од прехрамбени па до хемиски производи, баш е реакција на отежнатото набавување на суровините, зголемените цени на транспортот и некако сите фактори во исто време се појавија, криза на изнаоѓање на превоз од Кина спрема Европа и во двата правци, така да драстично се зголемија цените. Изгубените пазари, нарачки, намалениот промет се одразува и на одржливоста на компаниите. Бизнис секторот апелира што побрзо да се донесе петиот пакет мерки за да се зачуваат работните места. Да се пуштат што повеќе пари во бизнисот, во стопанството, а со тоа да може да се платат работниците, од исто време и они да придонесат кон потрошувачка. Точно е дека ради политика се задоцни со петиот пакет мерки и навистина треба да се изнајде решение што побрзо да се пуштат во оптек парите. Стопанството тешко издржува веќе. Петтиот пакет антикризни мерки е заглавен во Собранието и не се знае кога ќе се најде на дневен ред.